Се згаси. Стоп, нека престане вревата, затоа што на премиерот му се попуштени нервите поради тоа што е трајно неспособен и му сметаат силни звуци, како што бевме, впрочем, сведоци и во Собранието на Република Македонија. Премиерот работи 15 часа на ден и потпишува важни документи. Затоа му е потребна голема концентрација, која поради тоа што е трајно неспособен, му е тешко да ја постигне. Тој потпишува важни документи, ја решава енергетската криза и подготвува нов сет на барања кои експресно ќе ги исполни кон Бугарија. Криминалот ќе си продолжи. Тоа на премиерот не му смета, не му оди на нерви. Тоа ќе си биде како до сега, така и од сега. Уште еднаш апелирам, намалете со свирките и галамата кога поминувате пред влада. На премиерот му се слаби нервите, тој е трајно неспособен.